Dragi moji radio prijatelji, dragi moji Facebook sledbenici, dragi moji prilepčani Makedonci, kada i da ste. Od deneska startuваме со заедно на Европско на Радио Пела спортски серијал на емисии посветени на Европското првенство 2021 година на историскиот настап на една генерација предводена од капитенот Горан Пандев, на една генерација која што во наредните денови ќе ни ги стопли срцата, ќе ги стопли срцата на македонската нација, затоа што јас не верувам дека човек во нашата мила, мала земјичка Македонија нема и да не го сака спортот и да не го сака фудбалот, нема шанси да не навива за нашите македонски национални херои, фудбалерите на македонската фудбалска репрезентација. Јас го очекувам мојот колега Игески да ми се приклучи во студиото, но секако за денеска, како што и најавивме, имаме една прекрасна личност, една жива спортска новинарска легенда која што долго време она што ќе го кажеше како коментар на вистина изгледаше интересно, фасцинантно, многу надпревари скоментирани, многу, многу големо искуство од страна на мојот денешен гостин, од кого што јас лично како млад спортски новинар многу учев и секогаш кога ќе зборуваше едноставно сакав да ја доближам неговата драшт новинарството, коментаторството, да го доближам до мене и си викам дека и нешто научив. Јас му посакувам едно срдечно добре дојде на мојот колега Зоран Михајлов, кој што е денешен наш гостин. Вака ќе ни биде визуелно преку Скайп, но се надевам дека ќе си направиме одличен разговор и нормално. Добро утро, добар ден за Зоран Михајлов. Добар ден до вашите слушатели и воопшто сите приверзеници на Радио Пела. Мило ми е што овој серијал посветен на Европското фудбалско првенство го почнувате токму со мене. Да бидам искрен, почестен сум со овој факт што сум мене прв ваш соговорник овде во ова емисија и мислам дека ќе побидеме убави минути. Има доста за раскажување. Ти кажа во најавата, новинар со многу преноси, меѓутоа да дополнам за оние помладите дека не само новинар, туку бев и директно вклучен во фудбалот. Оние повозрастите знаат, може би од 1981-та до 85-та бев генерален секретар на фудбалскиот клуб Вардар во годините кога се создаваше она златна генерација која во 87-та ја освои титулата шампион на Југославија. А исто така еден период минав и во Прилепска победа едно 6 месеци кога се бореше за првото место во Македонската лига и за враќање во втората лига, тоа беше тамо некаде во годините кога бе во Вардар, па веднаш потоа и во Победа. Па успеавме некако тогаш со Златко Илиевски, за жал покоен тренер, да направиме нешто од Победа. Тогаш заигра и Најдовски, кој патем да кажам има и европско и светско искуство како фудбалер, затоа може да бидат горди и прилепчани што имале во своите редови, во редовите на Победа и една таква голема, величествена, би рекол, фудбалска личност. Јас на почетокот само сакав вие да дополните се оно што јас пропуштив. Но овој серијал е посветен на една генерација која што му го направи кејфот на македонскиот народ. Сега сме на Евро 2021 година и вие вака, како долгогодишен спортски новинар, како инволвиран во фудбалот долго време, мислите ли дека е конечно време оваа генерација да покаже дека не е анонимус на европската и светската фудбалска сцена? Да, веќе покажа дека не е со самото тоа што го избори учеството на Европското првенство, инаку ова е 16-то Европско фудбалско првенство. Почетоците беа во 1960-та година. Правам една дигресија, се враќам малку назад да покажам дека сепак
ova generacija nosi, vleče nekoj koreni od minatoto koga su imale futbaleri koji nastapuvale za poranešata država, a jedan od prvite beše Kiril Simonovski Džina, no toj ne igraše na evropskite prvenstva, zato pak prvi od naš čovek, taka bi rekol, od Makedonija, beše golman od Blagoja Vidinić, koji na početok od 50. godini braneće za Vardar, potom otide vo Belgradske Radnički, a vo 1960. godina beše na golman na jugoslovenskata reprezentacija vo finalniot meč na evropskoto prvenstvo. Тоа беше прво европско фудбалско првенство. Нашиот тим тогаш играше против репрезентацијата на Советскиот сојуз и загуби за жал со 2-1. Голот за русите, оној решавачки победоносен го постигна познатиот фудбалер Метревели. Потоа продефилира и други личности. Методија Спасовски, например, даде 2 гола во квалификациите за Европското против Белгија, например, се одигра во Скопје. А потоа дојде она генерација, предводена од Дарко Панчев, Илија Најдовски, Станојковиќ, кој игра пак во квалификациите пред распадот на поранешната држава и со тоа покажа дека Македонија има потенцијал, па затоа не е ни чудно што еве стигнавме оваа година да настапуваме и ние на тоа европско првенство. Требаше да минат многу години, меѓутоа тоа бе турбулентни години, дојде до распадот на државата, па кога ги спомнав оние тројца, да кажам дека Панчев беше најефикасен играч во сите надпревари од квалификациите за Европското првенство 92-та во Шведска. Тогаш постигна 9 голови, инаку бевме први во групата, но не отидовме поради санкциите кон Југославија и така се ускрати можноста тројца македонски фудбалери да учествуваат на едно Европско првенство. Тоа беше вака мало подсетување. Потоа, откако се осамосталивме, нормално самите, како наша репрезентација, настапувавме во квалификациите за европските и светските првенства. Таму, кон крајот на минатиот век, имавме шанса да стигнеме и до мајсторка за настап на едно големо надпреварување, меѓутоа кикснавме во мечот со Летонија таму и тоа не се оствари. Па еве, требаше да чекаме генерацијата на Горан Пандев да дојде еве до овие мигови, да не радува, да ги очекуваме. Еве, со нетрпение би сакал сега за еден час да почне првиот натревар на нашата репрезентација во Букурешт, во тој меч со Австрија. Значи, дојде моментот кога и ние македонците ќе доживуваме пријатни мигови, верувам, пријатни на европските првенства, кога веќе го спомнав Горан Пандев, да кажам дека е тој вистинска икона во македонскиот фудбал, вистинска легенда, човек кој изгради еден навистина фудбалски пат кој тешко може некој друг во блиска иднина да го мине и да постигне такви резултати. Горан Пандев имаше таа среќа од Струмичка Беласица да замине во Италија заедно со Ацо Стојков и така да му тргне кариерата. Му тргна кариерата, јас сум уште вака по-весел, по-радосен, што го коментирав неговиот прв настап, неговото деби во македонската репрезентација, ако се сеќаваш, тоа беше оној натпревар со Турција. Така е. Селектор беше Ѓоре Јовановски, игравме во Бурса. Натпреварот заврши 3-3, меѓутоа цело време ние бевме во водство 1-0, па 1-1, па пак 2-1 за нас, па 2-2, па 3-2, 3-3, некаде 15-20 минути пред крајот на натпреварот забележав тамо Томче Трајановски, кој му беше помошник на Ѓоре Јовановски, го повика Пандев на загревање и реков, еј, сега ова момче ќе влезе во игра, и така беше, ги одигра првите минути за македонската репрезентација. Од тогаш постојано беше присутен во нашиот национален тим.
se izgradi во голема фудбалска личност, во вистинска легенда, во вистински лидер, кој еве ја предводи оваа наша репрезентација на Европското првенство. Зоки, ќе те навратам уште малку на тие коментари на македонската фудбалска репрезентација. Ајде, кажи ми, кој е твојот омилен коментар на еден настап на нашава селекција? Дали беше тоа коментарот против англичаните и голот на Шакири од корнер? Е, па тоа остана запишано, тој гол на Шакири. Мислам, може би многу ми на него очекува, но почувствував нешто уште од почетокот на тој напред. Вие дали го очекувавте тоа, гол од корнер? Е, па тоа сакам да кажам на стадионот Сен Мери, кога почна некако бев охрабрен од играта на нашите репрезентативци, не влегува така со некој преголем респект. Нормално е има она трема и сепак се игра против една Англија, против репрезентација на земјата која е колевка на фудбалот и предводена од Бекам, ајде да речеме, на голот Симан. И бев воздржан, но чувствував нешто во себе, а чувствував и лутина кај нашите фудбалери. Знаев дека ќе загризат до последниот атом од силите, зашто беа малку навредени претходниот ден кога шетавме низ градот и многумина ќе ги застанеа, ќе праша вие Македонија, да, некој ќе прашаше, не знаеше каде се наоѓа нашата земја. И баш во разговор со Джиджи, Никола Илиевски, селектор беше тогаш репрезентацијата, му викам: Джиджи, некако многу си храбар во одбраната, мислев дека барем 5 мина ќе гледаме во таа линија одбранбена на почетокот. Не, вика, малку да ги изненадиме, Зоки, малку да им покажеме и ние дека знаеме да напаѓаме, да играме. И така беше, тактичката замисла беше окей од негова страна, зашто тоа бе изненаден и Ериксон, селекторот на англичаните, и самата репрезентација кога видува дека Македонија почна да им парира уште од првите минути. Тоа дава надеж и кај секој коментатор, и кај мене исто се случи кога гледа дека неговата репрезентација, репрезентацијата на неговата земја игра така, машки влегува, храбро влегува во борба, посакувам така храбро да влезат и сега во Букурешт, и во секој момент очекував да се случи, ќе речам, чудо, меѓутоа во фудбалот не е чудо, може гол да се постигне и во првата минута и тоа гол да постигне аутсайдер, оној што не е фаворит. Но така некако се ми одеше на тоа дека ќе биде добро во тој натпревар, и кога дојде тој корнер, подзаќутев малку и велам: Шакири го изведува корнерот, го пратам летот на топката и во тој момент гол. 1-0, еве го Симан, не знам кај гледа сега, Ериксон таму со наведната глава, камерата го покажува, и така поведовме 1-0 и тоа беше охрабрувачко водство за македонската репрезентација. За мене еден од најубавите преноси во второто полувреме, и таму водевме на два пати, 1-0, 1-1, 2-1, голот го постигна Трајановски, односно Трајанов, и тоа беше убава комбинација, асистираше тука, би рекол, Шакири, кој шутираше од далеку, топката одви Симон, налета од околу 20 метри, може да кажам, Трајанов, и така постигна гол за водство 2-1, па потоа израмнија англичаните, но последните 20 минути се стегна играта на нашиот тим, повеќе обратив фебривари на одбраната и бев сигурен, да ви кажам искрено, дека ќе излечеме тука реми. И крајот од преноса, се сеќам, ми беше, еве, ако до денеска многумина од англичаните не знае каде е Македонија, велеа на патот Е5, некој таму некаде на кај Русија, трети во близина на Шпанија, толку знае географија. И викам, од овие моменти убаво ќе знаат каде се наоѓа Македонија. Одлично, цела македонска нација се сеќава на тој натпревар. Секако, тогаш македонската фудбалска репрезентација имаше
не знам дали ќе се сложиш со мене, но поинаков квалитет, поинаков пристап на, на теренот. Сега оваа репрезентација некако како да има поголема доблест, поголема храброст, поголема сила, може би затоа што поединци и индивидуалци веќе настапуваат во проверени клубови. Еве најнова информација која што сега моментално е прочитав, дека еден Лиц Юнайтед е заинтересиран за нашиот фудбалски бисер Елиф Елмас да го доведе во нивните редови веднаш по Европското првенство. Што мислиш, Зоки, има ли разлика од фудбалската репрезентација порано и сега? Констатацијата ти е точна, поранешната репрезентација се уште би рекол беше во созревање, а и друго нешто. Добро каже, играат овие наши денешни репрезентативци во повеќе клубови во силни првенства и тоа не се епизодисти во екипите, туку некогаш се и носители на играта. И тоа е многу битно зарад стекнување на едно искуство, една сигурност, кога ќе истрчаат на теренот. А таа репрезентација тогаш имаше интернационалци, меѓутоа беа онака на маргините на тимовите во кои што настапуваа во Европа. Ова се веќе асови, еден Барди е водечки играч во Леванте, Алиовски направи дар мар во премиер лигата, никој не очекуваше дека така ќе одигра за Лиц Юнайтед. Елмас, добро, немаше некоја минутажа во Наполи, меѓутоа кога ќе влезеше, навистина знаеше да одигра, да внесе така забуна во противничките одбрани и просто не знаеше каде да тргне. И јас и со него во разговор, уште младо момче, кога беше, кога забележував како игра, уште во работнички, ми викачиш козоки, па јас кога тргам, во моментот ми доаѓа така идеја, некоја лево, десно, да поминам покрај противничкиот фудбалер. Ето, истото се случува и сега со него, меѓутоа, понекогаш да видам искрен и претерува, па ќе заглави така со топката, но тоа се ќе си дојде на своје со време. Со мислам дека тоа го прави, тоа го прави одлично, затоа што сегашните модерни фудбалери сакаат, како што ти кажа во моментот, да се докажат. Значи, имаш техниката, знаеш со топка, знаеш дека си поинтелигентен од противничкиот играч, дека веруваш во себе, имаш самодоверба, можеш да го поминеш, одиш на се или ништо. Така беше и на последниот дуел против Казахстан, ми се чини, кога направи еден одличен дијамантски потек, јас би рекол, европски, како што му доликува на еден Меси, на други квалитетни играчи. Да, па, тој, например, сега во последниот внатрен со Казахстан малку претера во еден момент, кога мина двајца, па уште двајца, па кога се доближи вамо и влезе во 60-тикот, уште сакаше, ама не можеше докрај да изведе акцијата. Со тоа покажа дека има квалитет и дека одличен техничар, дека не се заиме. Подсети, например, еве, во овие моменти сега кога зборувам со тебе и на Рингов, и со него кога разговарав, му викам, Васе, добро, ти знаеш ли која ќе тргнеш со топката, кај одиш? Ја имам замисла, вика, кај да одам, меѓутоа не знам до кај ќе стигнам. Е, така да, тоа е карактеристика за тие фудбалери што имаат едно чувство за игра, едно чувство за владење со топката. И ми се чини дека Елмас ќе биде навистина голем играч во која и да е средина. Е, сега Лиц Юнайтед, дали ќе биде негов најдобар избор, тоа е прашање. Биелса е тренер кој форсира играчи, млади посебно, и тој ако засака некој играч и му го исполнува задачите, и ако во еден момент помислува леве и за Лиовски, например, да го пушти од Лиц, сега го мисли спротивното. Многу Биелса ми е по темперамент некако со Симеоне од Атлетико Мадрид, тука некаде се по темперамент, и навистина она што го ангажираат во клубовите знаат да го направат како треба, затоа што го погодуваат играчот. Многу се ретки тие тренери кои што погодуваат трансфери. Епа, него не му е тешко да погоди. Да ти кажам само дека неодамна читав некаде низ негови раце, сега верували или не, во првиот момент и јас вака се замислив, минале 250 тренери.
Тука сигурно се рачуна и оние што доаѓале на семинари, потоа он кога одел како инструктор во некој земји и така. Меѓутоа, 250, е толку луѓе да обучуваш, тоа значи дека си квалитет, дека те признава, дека можеш да почувствуваш кој играч е на кој ниво и кој играч во кој момент ќе ти биде од корист. Тој во првите моменти веруваше, но не толку, но потоа се убеди во Алиовски, во неговите квалитети, особено кога даде 2-3 гола, ако се сеќаваш таму од аголот на 16 метри од лева страна, бидејќи постојано тој шпарташе, па чекаше некоја топка да дојде од таму од спротивната страна. И во секој момент, барем јас чувствував дека еве нешто ќе направи и се случуваше тоа да го стори. Така што, без оглед, еве за Елмас конкретно, ова информација сега од тебе ја слушав, каде и да оди, тој има перспектива и може да се развие во голем европски, би рекол, светски играч. Нормално ќе му треба уште малку зацврстување на физичката конституција, зашто гледаш какви се лигите. Тука не гледаат, носат тамо лизгачки стартови, па со рамо ќе те дочека. Поготово така некој полесен играч ќе го фрни 2-3 метри во воздух, не гледаат ништо друго, ниту топка, ниту ова, само играчот да не помине покрај него. Од тој аспект зборам дека му треба малку цврстина, а ќе го добие. Тоа нема проблеми, редовно тренира, со тренингот си доаѓа сите оние други работи. И така, имаме репрезентација, па може да позборуваме и за другите наши фудбалери, искусни, еве на пример Адеми. Носечки играч на Динамо Загреб, еден одличен играч кој што играе напред, назад, буквално оран из теренот, знае да биде дефанзивец, офанзивец, да ја поврзува играта, и не само Дени, тука се и, како што каже, и ти Барди кој што го споредуваат со еден Меси по слободни удари во Шпанија, така? Да, ама тој може да биде и стопер. Игра на сите позиции. Е играч со големо искуство, затоа не случајно слушам коментаторите на спорт клуб, секогаш го истакнуваат тоа и велат дека тоа е икона и не случајно капитен на најдобриот хрватски клуб, на шампионот. Па и австрискиот треба да веруваме. И австрискиот стратег, германскиот стратег кој што е на австриската репрезентација, Франко Фода, во едно интервју деновиве го спомена точно тоа, ти што го кажа дека тој е еден носечки играч на Динамо Загреб кој што за волја на вистината направи одлични резултати во Лига Европа. Па да, тој беше и лидер на екипата, сите што ме густо. И сите гледаат код него и го барат, топката стигнува кај него и тој го наоѓа следното решение кое се покажуваше барем до сега за исправно. Да веруваме дека така ќе биде и во нашата репрезентација. Потоа во одбраната имаме една цврста тројка, Ристовски, Велковски, Муслију, која може да стопира секоја нападјачка линија на противничките екипи. Алиовски ќе се надоврзува сигурно тука по левата страна, веднаш ќе се исфрла, пред него ќе бидат Барди, Адеми, Пандев, да не зборувам за него. И тој може на сите позиции, не знам само дали може да игра на бековската или стоперската, ама ако му дадете задача и тоа ќе го одигра. Која ни е? Футбол има во мал прст, тој е интелигентен играч, тој е играч со големо искуство, и знае во кој момент како да се постави, ја оценува играта на противникот и според тоа ја гради и својата стратегија против кого, како ќе одигра. Тоа го открија и тренерите, каде што бил во екипите во Италија, почнувајќи од Интер со Муриньо, потоа преку Лацио, па Наполи, па еве во Дженова. Сите знаат дека тој е играч конкретен, играч кој знае што сака, играч кој може да го реши надпреварот, играч во кого што треба да се верува и играч кој во ниеден момент не кренал раце. Тој до последниот здив се бори, гине, така беше и со македонската репрезентација, а знае во оние најтешки моменти да го најде
najispravnoto rešenje. Току тоа искуство 20 годишно во националниот тим го возможува, па еве и оној гол со Грузија, како го постигна, тоа беше мало ремек дело. Без некој напор, вака кога гледа човек од трибини, ќе реше па за овој панде фудбалот е изгледа најлесната работа, бидејќи се знае да одигра, да проигра играш, да ги разбуди своите играчи. Е, такви играчи малку репрезентации имаат, а ние го имаме и тоа треба да го искористиме. Исто така, треба да се искористат и квалитетите на нападачите, па и оние од средниот ред, тука мислам на Николов, мислам на Кире Ристевски, имаме доста играчи, па еве и младите што доаѓаат, па... Тука е младиот Костадинов, па... Добар квалитет, на паѓашот на Штутгарт, кој што треба да биде адут, па така? И Костадинов, и... Така, имаме екипа сме... за борба. Каде сме и посилни? И играме до овде, треба да се бориме и да одиме до крај. Каде сме посилни? По левата или по десната страна? Зборувам офанзивно. Затоа што почесто ги играме, нападите ги играме по она лева страна. Дали некогаш адут ке ни представува и десната страна? Повеќе влечат на таа страна тројца фудбалери клучни во нашиот состав, е Алиовски, Барти и Елмас. Сите тука некаде бараат простор, но тоа може да биде изненадување за противниците, ако малку, например, смениме страна, бидејќи сите се ке оптеретуваат десната одбранбена линија, мислам селекторите на противничките екипи Австрија, Украина, Шевченко таму и на Холандија Дебур, и верувам дека тука може да биде изненадувањето, зашто не му е тешко на Барди да игра и лево и десно, не му е тешко и на Елмас. Елмас често се префрлаше на таа десна страна и во Наполи, а не знам, тоа зависи од задачите што ги добиваше од тренерите. Алиовски е незапирлив кога ќе тргне по левата страна и што е битно, веднаш, ако си забележал, кој ќе заврши акцијата, нема стоење. Многу фудбалери ќе застанат, ќе се наведнат, ќе се фатат за колената, за кичмата, со тоа покажуваат слабост. Тој никогаш не сум го видел да стави раце на кичма, туку што заврши нападот, успешен или неуспешен, веднаш, во една диагонала се враќа назад пред 16-метникот за да затвори, да им помогне на одбранбените играчи и така да се консолидира одбраната и да се стегне, да не им дозволи на нападачите со ситни пасови да проигруваат и да го разбиваат одбранбениот бедем на неговата екипа. Дали тоа се работи за Лиц или за македонската фудбалска репрезентација? Не е битно. Исто и на голот го имаме Столе Димитриевски, сигурен голман, диригент во одбраната и мислам дека овде ќе биде на сладки маки селекторот Игор Ангеловски. Еве сега мене да ми кажеш, направи го составот, ќе се двоумам за неколку места во тимот и кога има такви ситуации, навистина, од една страна им е тешко на тренерите, од друга страна па така би му лесно, бидејќи знае кого да стави, ќе одигра. На секоја позиција, сакам да кажам, имаме по два квалитетни фудбалери. Тука нема да има маки Игор Ангеловски и дека ќе може да состави екипа, а и да следи играта, да почувствува во одреден момент кога треба да изврши измена, зашто тука ќе ги има уште Бейтулау, ќе го има Хасани, ќе го има Чурлиров, ќе го има Трајковски, претпоставам може веднаш да му заигра Тришковски од Вајцата, некој голгетери. Е, сега кога зборам за нападот, сега малку шетам лево-десно, ама сакам се да кажам и... Добро, сакаме да добиеме една слика пред дуелот со Австрија, затоа и ти си ни тука. Лево-десно, напад, назад, мора да е составиме репрезентацијата. Да, и мене ми е, например, многу криво што Несторовски нема да настапи. Многу мина ке речат, па зошто може и без него. Не е така, не е така, затоа што да се биде прв стрелец во Хрватското првенство, кога репрезентацијата на таа земја по година две откако замина стигна до вице-шампионската светска титула, не е мала работа. Да се биде прв стрелец во Палермо, во втората лига, исто така не е,
mala работа i da si igra za Calcio Ligaš Udineze, makar što minutažata ne znam kolikava mu je, no ja ima. I впрочем, повеќе така ме боли што не игра, затоа што тамам почна да се наоѓаат и да соработуваат, а тоа го покажа и оној гол против Грузија. Добро, и одигравме македонска тики-така тука. Даде тука Елмас, Несторовски, пас до Пандев, тој очекуваше топ како га виде дека овие двајца проигруваат, знаеше дека нешто ќе се случи и дека кај да е топката, него ќе го бара. И тој се ослободи и зато имаше оној, би реко, слободен влез кон голот, затоа што вниманието беше свртено кон оваа двојка која можеше да распали и од позициите на кои што се наоѓаше, но тоа не го стори и добро што не сторија така. Туку го чека да втрча, го проигра и падна голот кој не донесе на ова европско првенство. Затоа мислам дека треба да жалиме што не настапува Несторовски, ќе беше вака голема работа ако и тој се наоѓаше во нашиот тим. Зоки, бидејќи сме радио станица, ќе се одмориме со една музичка композиција, а потоа се фокусираме на Австрија, Украина, Холандија. Може ли? Може, очекувам. Останете на линија, ние одиме со една музичка нумера, ги поздравуваме сите наши слушатели и гледачи кои што веќе ни лайкнуваат на нашата Facebook страна, се одмараме, Зоки ни е тука недела, не заборавајте 18 часот, Македонија, Австрија, ова е заедно на Европско на Радио Пела. Радио Пела. Za život cel dve ljubovi ima jedna traje do nego a druga mu je sudbina ova telo gladno je i duša žedna samo po tebe i po druga nijedna koga te gledam kako go gledaš to ga špija Beše moja umiram Ti bidi sretna Za moja kada ne si kriva Bez tebe dušo Mene jednostavno ne me biva Заедно на Европско на програмата на Радио Пела, од денеска стартуваме со купно некаде 27 емисии посветени на Европското првенство 2021 година. Една информација добив од еден наш фан на нашата Facebook страна, вика, погледнете на
во сите групи на ова европско првенство, сите репрезентации си имаат своји звезди, македонската репрезентација си има звезда, во групата Ц ни испрати порака, вика Македонија го има Горан Пандев, кој што настапува во Дженова, Холандија го има Мемфис Депај во Олимпик Лион, Австрија го има Давид Алаба од Реал Мадрид, а Украина го има Александар Зинченко, кој што игра за репрезентацијата на Манчестер Сити. Инаку ќе подсетам, македонската фудбалска репрезентација во недела од 18 часот го има дебитанскиот настап во Букурешт против Австрија. Ќе видиме што ќе се случи на овој надпребар, но за тоа како ќе помине македонската фудбалска репрезентација на овој историски настап на Евро 2021, разговараме со Зоран Михајлов и Зоки Бенна. Ще прашувам едно твое размислување. Дали ќе се сложиш со мислењето на многу обложувалници, на многу вестници ширум Европа и светот, кои што Македонија ја ставаат во аутсайдерска позиција? Е, токму тоа треба да ги разлути нашите репрезентативци. Аутсайдери не ставаат во таа аутсайдерска позиција, со оглед на тоа веројатно што сме дебитанти. Ти знаеш, прекалените репрезентации секогаш атакуваат кон дебитантите максимално и така да се изразам, а често сме го потребувале тој израз кога бев и новинар во Нова Македонија како коментатор, топовско месо се за тие, но овој пат со македонската репрезентација нема да биде така, зашто не е случајна репрезентација, таа има состав кој може да достигне едно уште повисоко ниво и да им докаже на сите тие дека вредиме и дека имаме квалитет. Првиот напрвен против Австрија нормално ќе донеси она трема, но тоа треба да биде она позитивна трема. Например, јас сум бил спортист, атлетичар, па пред трка. Ако сум фаворит, сум имал трема, ако сум ја немал, ако сум одел така лежерно на старт, можело да се случи да загубам ако сум фаворит. Е, сега нашите репрезентативци таа трема, ако изјавуваат дека немаме, но таа си доаѓа некако самата по себе. Но веруваме дека е позитивна таа трема. Да? Верувам дека е позитивна таа трема. Која ќе се добие? Позитивна. Да има позитивна трема, да не она трема опаса, да се загуба, да се запрашуваат во еден момент каде се наоѓаме се. Тоа нема да се случи, бидејќи се работи сепак за квалитетни искусни играчи кои си ја знаат својата работа и кои во секој момент можат да решат секаква ситуација на теренот. Па што е, например, подобар тој Алаба, например, или од Пандев, ако игра таму. Па и Пандев играл во Интер и освоил титула Европски првак. Значи, можеме да се носиме. И тоа би беше зборот. Но треба да се биде внимателен. Така е, особено треба да се биде внимателен на тој, на тој искусен центарфор кој што нек ни против Словачка влезе последните 30 минути. Оној кој што игра во Кина, играше во Весхем. Арнаутович, тој му е најискусен во австрийската репрезентација и мислам дека од него треба да очекуваме најмногу, затоа што е еден вид на центарфор чекач, кој што сигурно само че ќе чека. Ти кажа дека обожаваш играч кога ќе заврши акцијата, веднаш да се врати и да помага со екипата. Арнаутович, ако заврши акцијата, останува, затоа што изгледа претерано сака да постигнува голови, но тој не е фит, иако Фода најави дека ќе го стави во почетниот состав. Сметаш ли дека австрийците имаат напајгачи подобри од нашата селекција? Па вака, тој е најопасниот играч во австрийскиот тим. Ние знаевме да кажеме чекалица. Чека таму и кружи, нешто како нашиот Чирич на времето. Или како Филипо Инзаги. Да, Инзаги, да. И тие играчи па си имаат нешто специфично во себе, некои тренери сакаат такви играчи. Еве пример, например, кога отиде во Германија, кај Феликс Магат да игра, и го гледа над преварот, и Магат го прашува, заедно го гледаат, и вика, што ти остави, па вика, нападјачи ве трчаат, прават,
ovo, на гол имаше, немаше, па такви нападачи не ми треба, поарно да стојат, вика, ама да дадат гол. И Чириш му рекол, е таков нападач сум јас. И играше после стандардом, сакам да кажам дека не се враќа, тој е таков тип на играч, тој може да истрча, не дека не може, но ете, тоа е неговата задача во играта, а може, па и тренерите се помирили со тој факт и му ја дава таа улога да биде само напред, да е одморен, за ако ќе дојде во позиција да распали, многу е опасен, може и да влезе во 16-тникот, да направи дар марк, има како шило е така, што е битно, сите очи се перени кон него на оние градители на играта на австрийската репрезентација, затоа мислам дека тој ќе биде сериозно опасно за нашата репрезентација, но мислам дека ќе најдеме решение и за него. Ја спомнав она одбранбена тројка Ристовски, Велковски, Муслију, нема лесо да му дозволат да се шета во нашиот 16-тник, а оние што се понапред пред ова стопирачка тројка, нема да му дозволат, ќе го парираат, ќе одат постојано на него, па и на другите нападачи на австрискиот тим, да ги блокираат да не дојдат во позиција сериозно да го загрозат голот на Димитриевски. Сепак, реков, ова е прв ваков настап, прв надпревар со толку големо значење за нашата репрезентација и се плашам само да не ги згазне она трема, не позитивна, рековме позитивна, таа е добра, да не ги зафати некој страф од самиот факт што еве се најдоа меѓу 24-те земји учеснички на Европското првенство. Сакам да споделам со тебе на информација која што ја добив исто така од дефанзивецот на Австрија, Александар Драгович, кој што вели вака за македонската репрезентација. Пандев е напаѓач од светска класа, може би нема брзина, но има неверојатно чувство за гол. Секогаш е опасен пред голот на противниците, но ние нема да се фокусираме само на еден играч. Македонија има многу квалитетни фудбалери. Ја знаеме нивната слабост и ќе се обидеме да ја искористиме. Тие градат напаѓачки акции со тројца фудбалери во средина, а тоа остава празнина пред одбраната. Наша задача ќе биде да правиме брзи контри, штом ќе освоиме топката. Вели Драгович, според ова, значи австрийците, јас барем како што мислам, ќе ја прескокнуваат средината и ќе играат на долги топки. Па обично и така играат, не само ова што го кажа он, бидејќи нашите напаѓачи одат, меѓутоа нашите напаѓачи знаат и брзо да се вратат, лесни се и може да ги затворат. Е сега некоја долга топка што лета 3-40 метри, па затоа ќе има време они од одбраната да истрчат, да блокираат, да затворат, да расчистат пред 16-тикот, пред да дојде она вистинска опасност за гол. Затоа, велито и така, меѓутоа ми се чини дека ако ние имаме нападачи одлични, дека на почетокот ќе бидеме воздржани, мислам дека и Ангеловски тука ќе гледа да открие некои тенки страни, тенки линии во тимот на Австрија, па дури потоа да стигне командата од клупата како да се оди дали по-офанзивно и по-ангажирано во напад или да се чуваме, или може би има тактика. Знам многу тренери ќе речат, момци, издржите 15-20 минути, потоа одиме. И може да се случи и тоа. Веднаш да не тргнеме со атак, па гледачите да бидат зачудени да речат, еј, чекај, нашите се плашат или не. Тоа може да е и тактичка работа од тренерот. Има се, сите опции се во игра и може да се изгради тактика против еден таков тим, бидејќи сме имале можност да ја гледаме Австрија, има снимки, има се, и може во детали да се објасни играта и да се покаже на секој свој играш, мислам на Ангеловски, во кој момент каде да оди, каде да затвара, каде да напаѓа. Тоа е дел од тактиката и тоа е задача на тренерот. Многу битно е
со ладна глава да се влезе во игра, а многу битно е да ја зачува концентрацијата и стратегот и лидерот. Стратегот мислам на селекторот, лидерот мислам на Пандев. А Пандев знае да ја зачува концентрацијата, долгогодишното искуство тоа му го овозможува и така што може да командува со својот тим и да ги распоредува, што би рекол, играчите онаму каде што треба. Тука и Адеми исто така со искуство, па тој тандем би требало да одигра значајна улога. Адеми па и добро го знае австрискиот фудбал, бидејќи често Динамо, колку што можев да следам, има надпревари со Град, со Виена, со Рапид. Они е пријателски во подготвителни периоди, па одат и таму на подготовки. Па и тој нешто веројатно ќе каже и ќе укаже околу тоа како може да играат австриците и од која страна да се чуваме, а и од која страна да нападјаме. Во секој случај ќе биде интерес овој прв натпревар. Не знам како ќе го издржиме и ние покрај малите екрани ќе биде тешко. Ама ќе се издржи. Што не сме издржали, па и тоа ќе го издржиме. Пред да чуеме која е прогнозата од Зоки за овој натпревар, е уште нешто ќе соопштам до нашите гледачи и слушатели. Австриците, замислете, научниот тим на истражувачкиот центар при Универзитетот во Инсбург направил статистичка симулација за да добие веројатност на успешност на фудбалската репрезентација на Австрија на престојното Европско првенство. Според нивните пишувања, веројатноста Австрија да ја победи Македонија во првиот меч од групата е 61%, додека 24% има шанси средбата за да заврши нерешено. Шансите Македонија да изненади и да ја победи Австрија се само 15%, вели Ахим Цајлас, раководител на проектот. А шансите за поминување на групната фаза на Австрија според нив се 80,9%. Што не направат и нашите некоја ваква анализа, како што се прават политички анализи, и ние да имаме една ваква анализа да видиме кои се нашите шанси за веројатно за поминување на оваа група? Има такви работи како што прават австриците. Има русите еден фолдер на кој што може да се следат, тој што е поврзан, да се следат сите игри, резултати, потоа движењето на секој фудбалер и во која минута од надпреварот, зборувам дури за оние надпревари внатре во самата држава, од првенствата на државите, да се види кој во кој момент од играта го достигнува својот максимум. Јас имав можност тоа да го видам, не знам, може гледачите знаат, може не. Сиби, например, Горас Михайлов, кој е тренер, тој е вклучен на тој фолдер и може во секој момент да отвори и да ми каже, Алаба има истрчано толку, Зенитот го постигнува максимумот во надпреварот во таа и таа минута, потоа паѓа, потоа се враќа и така натаму. Ги има тие работи, меѓутоа, нашите веројатно го знаат тоа, го имаат, но еве јавно не е изнесено како што го направиле тоа австриците. Добро што се австриците оптимисти, ама добро и ние македонците што сме оптимисти, па еве ако стигне нова некоја информација во која што се потенцира моќта и силата на Австрија над Македонија, кажем, па Зоран Михайлов не мисли така. Добро. Зоки, доаѓаме до моментот кога и се договаравме за твоето гостување, да кажеме како ќе типуваме. Како ќе типуваме? Никогаш не можам против тимот за кој што навијам да ставам дека ќе загуби. Што да ти кажам? Значи тогаш одиме на полувреме нерешено, на крајот победа за Македонија. Победа, да. Овој субјективни сме тука, не можам, нема да гледам со мерак надпревар, ако типувам мојата екипа да загуби. Така е. Не знам дали сум. Да. Така е, нема да оди ни едно пивце, ни едно мезе со надпреварот, ништо нема да оди. Да, и ја, еве, сопругата дофрла, отаму пивце, нема пивце, јас не пијам и на 12 години, пред тоа пака малку сакам да пивнам, па сега
си направив пауза, издржав, значи карактер сум, како што се карактерни нашите фудбалери, и верував дека ќе горат на теренот и ќе дадат се од себе. Австрија е нашата голема шанса. Ти кажа, пред малку ги слушав изјавите на нашите фудбалери синоќа на телевизија и велат дека една победа ќе биде доволна за второто место и за пласман понатаму. Може, што... може едно, може да, едно ремис со Холандија и две ја победи. Сакам не една победа, да има две победи. Хајде да не претерам три. Добро, да слушнеме твојот тип со Австрија, па потоа типот со Украина и со Холандија. Ние си ги запишуваме типувањата на нашите гости, затоа што повторно ќе ни бидете гостин, имаме и многу емисии да дискутираме и по Австрија Македонија. Тој што ќе игра и ќе добие на мојот тип, ќе дојдам. Јас ќе пијам газоза Прилепска, а ти другарите земете си мезенци и така, ќе части со тие пари што ќе ги добие. Ти како рече да типувам, пред тоа спомна нешто 0-2? Јас реков дека кога сакаш да типуваш за тимот за кој што навиваш, нека биде на полувреме 0, а накрај да биде победа за Македонија. Е сега, ние типуваме точен резултат. Епа така. 0-0? 0-0, 0-2. Прво полувреме, во второ гол Македонија и победа Македонија и три бодови на стартот од Европското првенство. Одлично. Одлично. Па нека биде и автогол на Арнаутович по напрлена топка на Алиоски со глава во собствена мрежа. И болно, ако сака, сакајќи да избоксува, нека спроведе во собствената мрежа. Добро. Да зборнеме и накратко за следните двајца противници. Шевченко кажа пред заминувањето на Европското првенство, ние ќе победуваме, немаме некоја еуфорија, но ја чувствуваме, имам играчи, имам неколку квалитетни, но секако ќе фрлам око на македонската репрезентација, затоа што победи во Дуисбург, ќе гледам да бидам што по-конкурентен со Австрија и ќе гледам да одземам бот на Холандија. Тоа се зборовите на Шевченко. Дали тоа значи дека и таму, во зависност од резултатот со Австрија, ќе направиме нешто повеќе? Па тука сите си кроат своји планови и гледаат вака кој може да биде оној што би го намерачиле, што би се рекло, и од кого очекуваат сигурни бодови, па затоа и Шевченко така изјави. Е, сега кога го спомна Шевченко, тој ја знае македонската репрезентација и македонскиот фудбал. Да кажам и еден интересен момент за Украина и за мојата кариера. Мојот последен пренос во МТВ беше 2004 година на пријателскиот меч Украина-Македонија, одигран во Скопје, кога Шевченко разлутен од еден старт на Стојанович, нашиот одбранбен играч, во второто полувреме не се појави во игра. И така тоа беше последен пренос. Току со ова Украина, која посакувам во второто коло од шампионатот, вака да ја имаме, што се вели, во своји раце. Ја гледав со Кипар пред два дена, три, кога игра. Има добри играчи, има добар напад и многу игра, пас игра и прецизни се во тие додавања. И постигна еден прекрасен гол со едно 3-4 додавања и тоа во самиот 16-ти, кај што беше најгусто, кај што беа концентрирани сите фудбалери на Кипар, но пронајдоа дупка и постигнаа гол. Затоа треба да бидеме внимателни и треба уште од првиот момент, тоа е старо правило во фудбалот, кога ќе почне, кога ќе почувствува противничкиот тим дека оној што напаѓа ја гради акцијата, треба да почувствува како и што ќе се одвие, веднаш да се направи тој распоред за блокирање, зашто без тоа може често да се извиси, па ќе реше, е, па не можем да го стигнем без таму. Не, треба внимателно да се чека, да се види распоредот на
противничките играчи и да се почувствува кај ќе стигне топката во следниот момент. Ние може тоа да го одиграме, имаме играчи со кои се брзи, кои знаат да блокираат и имаат и оние лизгачки стартови, така што може да го искористат сето сиот арсенал што имаат на оружје да распалат, но сето тоа да се прави со внимание и со една воздржаност, не треба да се залетуваме, не треба исто така како евентуално, еве дај Боже да дојдеме во водство, па ајде сега да се отвориме. Не, треба да се зачува концентрацијата, зашто натпреварно трае 90 минути, се може да се случи кој што се случи на последното Европско првенство, кога Португалија е совлада Франција со гол на Едер во 109-та минута, нели беше нерешено во регуларниот тек. Добро, и тоа е во текот на вчерашниот... Во текот на вчерашниот ден зборував за изненадувањата на сите европски првенства. Мене ми се чини дека најголемото го приреди Исланд кога е совлада Англија и се разбира најголемото изненадување, барем според мене и според некои мои фанови тука од нашата радиопрограма, секако е освојувањето на европската титула на Грција. Епа тоа беше најголемо изненадување и за сите европски и светски љубители на фудбалот, зашто никој не очекуваше Грција да... Тие во групната фаза не направија ниту еден триумф тогаш на тоа европско првенство. Да, 2004 година да ја совлада и тоа во Португалија, пред нејзините гледачи, до вашата репрезентација со 1:0. Грците имаа тогаш добар тим и на вистина одигра одлично и изненадија во тоа финале. Сакам да кажам, еве и ти тоа го кажа, можни се изненадувања, па и Ислам победата над Англија, така да може се да се случи, но реков, ние имаме шанса, треба да ја искористиме, затоа што не секогаш се пружаат вакви шанси, а рака на срце, па и групата некако би ни одговарала ако одиграме максимално онака како што знаеме и како што треба практично да одиграме на едно вакво европско првенство. Па добро, имаме интересна група, иако според многумина групата каде што се Унгарија, Португалија и Франција, се разбира и за Германија. И Германија, да, е групата на смртта на ова европско првенство. Но прочитав дека и селекторот на Лалињата, Франк де Бурк, е загрижен околу квалитетот на нашата репрезентација, дека добро се анализирани сите фудбалери, дури и ги ангажирал некогашните екс холандски репрезентативци како Снајдер да дојде до информација за македонската фудбалска репрезентација, беа заедно со Пандев во Интер. Што мислиш околу тој надпревар? Но јас сметам дека тој надпревар, доколку ние успееме да земиме барем 4 бода, ќе биде само една пресметка која што ќе ни даде уште поголема самодоверба за групната фаза. Јас веќе ја навестив Македонија во втората фаза. Да, сега пред да минам на тоа, ти ја спомна она Ф група, група на смртта, Унгарија, Португалија, Франција, Германија. Е сега, германците имаат 3 титули, французите 2, португалците 1, значи 6 титули се само во таа група. Тоа доволно зборува колку е силна и на вистина таму ќе биде пеколна. Но унгарците... Но унгарците го имаат Доминик Собослај, тој е новата звезда на Лајпциг германски. Добро, ама друго е, унгарците долго време не игра како што игра во 50-тите и на почетокот од 60-тите години, оние генерации на Пушкач, на Хидекути, на Божич, и треба долго време да чекат, па све нешто беше стани, падни репрезентацијата и сега еве успеаја да се пласираат на ова европско првенство. Со гол во 100-та минута. Мене ми е драго што една фудбалска нација учествува на тоа првенство, нација за која што на времето можеби како
Mladine su navival za njih toku poradi onije imenja što igrale tamo vo ta reprezentacija. E sega za Holandija. Frank de Boer ima neka svoja filozofija, ja sega ne sam toliko stručnjak i psiholog i ova da otkrivam što je to. To je spored mislenjeto na holandskite treneri i na novinari, ja menuva тактиката на холандската репрезентација. Многу ми навела дека тој нема да го игра оној типичен холандски фудбал која донесе оваа репрезентација, например, и до титулата Европски првак тамо во 88-та година во Сојузна Република Германија, која беше совладан тогашниот Советски Сојуз со 2:0. И таа репрезентација вела сите и оние репрезентации подоса кои постигнуваат добри резултати на меѓународната сцена играа некој друг фудбал, дури не можам да се сетам кој фудбалер рече или пак брат му на де Бур рече, кој ќе види каква игра ќе игра брат ми и во гробот Кројф ќе се врти. Значи тоа веќе зборува нешто за една целосна промена на стилот на играта на холандската репрезентација. Во има, што е тоа, не можам. Имаат да нови учим, нови типови на играчи тие холеѓаните. Холеѓаните имаат нови типови на играчи, не се тоа играчи како некогаш што беа Клајверт, Ван дер Варт, Нистелрој. Мора да менува според играчите со кои што располага, но сепак тренерите, селекторите не отстапуваат од она стратегија и од она игра што ја играли предходниците, зашто благодарејќи на таквите игри достигнале едно високо ниво, еден висок квалитет на репрезентацијата. Па сега тие играчи, ако се способни да одиграат нешто тешко, нешто вака во на терено што ќе се случуваат, и ќе можат да одиграат се она што ќе добијат како задача техничко-тактичка да исполнат од селекторот. Но сакам да кажам дека тој од корен некако, според тоа што го читам, сака да ја смени играта на холандската репрезентација. Белгиците исто прават, но тие прават со помладување на тимот. Тие испушти едно првенство големо за да направат тим и да зачекорат по оние вистински патеки. А каква ќе биде играта и композицијата, тоа не можеме да кажеме додека не ги видиме на терен. Но јас мислам дека во последно време колеѓаните, особено кога играат на домашен терен, некако се мачат. И на последниот дуел што го играа против Летонија, едва и дадоа гол за квалификациите за светското првенство. Гледав тој надпревар и навистина во тие 90 минути често режијата го даваше селекторот на Холандија. Имаат многу офанзивен играчки квалитет, но не може никако да постигнат гол. Не знам што, како што каже ти, не знам што ќе направат околу начинот на играње фудбал, затоа што по многу се разликува, но ми се чини дека и тие ќе имаат некој подсвесен притисок дека трите надпревари ги играат на домашен терен на Јохан Кројф арената, некако многу послабо се прикажуваат кога играат дома. Епа тоа сакам да ти го кажам. Сега тука тој ги има тие квалитетни играчи кои може се да одиграат, ама еве некогаш не оди, тешко оди, не може да се пробие од браната на противникот, поготово ако се згусти и ако да вистина има брзи подвижни играчи кои може во секој момент да изреагираат онака како што треба, се бунат некогаш и тие играчи, и Левандовски ќе се збуни, и Халанд ќе се збуни, и тие што се најекспонирани стрелци, например, сега во овој период, и Меси во своите екипи во првенствата каде што настапува. Затоа не е се да имаш ти квалитетни играчи, туку работата е тој квалитет да го преточиш во квалитетен напрор, во квалитетна игра на својата репрезентација. Добро си забележал, тешко и моди и против една Летонија, одве излегуваат накрај, и затоа, но тоа не треба да не лажи дека ова е веќе друга работа, тие играат пред своји гледачи, таму ќе им одиме во третиот натпревар, многу работи ќе се
jasni i duri, može bi to i natprevar da nema nikakvo rešavačko značenje za tabelate i za plasmano. No za nas... Sve zavisi od toga koji kako će odigramo prvi te dve kola. No za nas sigurno će biti značajno. I pre to kolo može da bide relaksacijono i za dve te ili pak za jedna ta reprezentacija. Sve zavisi od prethodnite bitke. Zoki, според се ова што направивме анализа, полека ги доближуваме нашите гледачи. Јас знам дека сите се со нетрпение очекуваат да дојде таа недела и 18 часот. Ајде да ми кажеш ти, еве вака, пред стартот на сите овие надпревари, каде гледаш македонската фудбалска репрезентација? До каде можеме да стасаме едно твое мислење? Ајде да не видиме навивачки, знам дека ќе кажеме втора фаза, но реално, каде, до каде може да протуркаме ново првенство? Ние сме дебитанти, не треба ништо да не држи како притисок, не смееме да размислуваме за резултат, за некој FIFA, европски UEFA рейтинг, не смееме да размислуваме дали кога би се вратили назад нацијата, дали би не пречекала, би не викала уа, не знам како што, како што се загрижени на Франција, Португалија, Германија, спомна 6 титули во една група, ние со дебитански настап, што мислиш? Па види, битно е нашите репрезентативци да ја одиграат својата игра. Па еве и да загубат, например, и од едни, и од други, и од трети, треба спортски да се подаде рака на противникот, меѓутоа да се игра максимално, да се даде, да се извлечат последните сили, последните атоми, да се согори на теренот и не само до израз да дојде таа борбеност, таа сигурно нема да изостанува, но да дојдат до израз и квалитетите. Е, сега, со тие квалитети, максимални, ако ги покажеме во еден натпревар и загубиме, тогаш нема што да жалиме. Ќе му честитаме на противникот, нема да ги напаѓаме нашите фудбалери, дури ќе ги охрабруваме, зашто нема да пропадне светот, ако Македонија, например, еве, нека тоа да го кажам, ама еве, не дај Боже да се случи да ги загуби сите три среди. Тоа не треба да е крај на светот. Треба ова што го постигнавме до сега, ако може да го надградиме со игрите на Европското првенство, да играме во сите надпревари во 90 минути максимално и во тие 90 минути секој од оној што игра што ќе биде на теренот да го даде она своето вистинското. Ако тоа се случи, а доживееме пораз, нема што да се лутиме. Спортот е спорт, спортот е игра, спортот е и покрај тоа што фудбалот е многу комерцијализиран и носи пари, сепак е игра која што треба да не разонодува, која што треба да ги полни стадионите, да аплаудираме, да се радуваме, ќе има и тажни моменти. Честопати сме тагувале тогаш кога, например, победата ни била на прак, па сме загубиле и животот продолжува натаму. Исто така и со нашата репрезентација. Македонија ќе се обстојува, Македонија ќе се игра својата игра, единствено останува сега да останат сплотени овие репрезентативци, колективниот дух да дојде до полн израз, тремата да не ги прегази, и само храбро да се влезе во мечевите што не очекуваат. Со еден таков пристап и со една добра тактичка и техничка разработка на играта, тогаш може да очекуваме добри резултати. А ако евентуално еве, има моменти, ќе направиш 10 шанси, не можеш гол да дадеш. Може и тоа да се случи. И не треба да ги нападјаме играчите тогаш. Тие сториле се од себе, меѓутоа има среќа, еве, противникот и се одбрани. Затоа треба да бидеме задоволни од постигнатото до сега, а да стискаме палци и да посакуваме сега да продолжиме полека-полека да дојдеме до завршицата, како мислам завршицата. До она, до каде што ни дозволуваат квалитетите на нашите фудбалери.
Super bi bilo, super bi bilo da odime во втората фаза. Имаме шанси со оглед на составот на групата, но еве се кој што размислувам, јас размислуваат и австриските и украинските, да не речам и холандските новинари сите и тренери и љубители на фудбалот, сите некако си ја протежираат во мислите својата репрезентација и посакуваат да стигне во вториот круг, а од тој момент веќе подруг ќе биде овој разговор меѓу нас двајца, ако стигнеме во втората фаза, а посакувам да стигнеме, имаме квалитет и штета ќе биде ако не стигнеме. Добро, јас си запишав овде дека повторно ќе дискутираме, верувам дека тогаш и со други гости во нашето студио, и запишав Зоки Михајлов, посакувам втора фаза. Типот твој веќе го презедува наши фанови 0001, некој фан вика од двојка во двојка 26 коефициент, од 0 во двојка повеќе коефициент ќе има за сите и газоза и пиво се ќе има само да биде во корист на македонската фудбалска репрезентација. Зоки, ти благодарам за ова твое денешно исцрпно доловување на сето тоа што не очекува, заедно се разбира во еден убав разговор. Повторно ќе се чуеме ние во текот на овие наши радиотелевизиски емисии, затоа што ги работиме со аудио и видео. Сме единствена радиостаница така која што сака да се работи вакви работи. Те држиме на збор дека ако погодиш точен резултат, ќе треба да правиш друштво тука со сите кои што ќе го искористат твојот тип. Па добро, тогаш ќе дојдам во Прилеп и ќе сетеме, ќе прославиме моментот на вистината што се вели и ќе се почестиме таму. Јас би сакал да прославиме четврт финале и дуел против Португалија, каде што ќе го видиме Роналдо да плачи кога ќе постигнеме гол. И против нив, да му се случи истото што и против Грција. Добро, не сме многу далеку. Е, па нема, и грците тогаш, мислам, составот беше компактен, тоа беше нивната големина и беа единствени, игра колективно, што нормално ги доведе до тој резултат. Е, сега ти рече четврт финале, дај Боже четврт финале, дај Боже и полуфинале. Меѓутоа, добро е кога веруваме, кога сме оптимисти, кога се надеваме, впрочем, во животот секогаш треба да бидеме такви, а фудбалот е поле што ни овозможува така и да се релаксираме, некогаш и да се насекираме, некогаш да се израдуваме. Едноставно да има нешто што дава некоја содржина во нашето севкупно живење. Фудбалот е игра, но фудбалот е и нешто што ги буди националните чувства кај луѓето, особено кога се работи за репрезентацијата на својата земја. Таков е случајот и сега. Верувам дека нема човек во оваа наша, ти на почетокот рече, малечка Македонија, што не е со фудбалерите, не диша исто како тие што дишат во овие моменти пред стартот на Европското првенство. И пред да го завршиме разговорот, уште едно моје прашање до тебе. Да видам што ќе одговориш за нашите слушатели или гледачи, доколку би ти понудиле, дали повторно би коментирал сега на Европско првенство за Македонија? И колку тоа би значило за Зоки? Ама Европско првенство е ова. Не сум оптоварен со тоа, искрено читав нешто, пишува некои работи што не може да се остварат. Ако има некој пренос на Пела, би дошол со тебе таму да седнеме па заедно да искоментираме. Јас на моите колеги им викам, мене ми е животна желба со еден од искусните коментатори да искоментирам, па макар и пинг-понг, иако нек ни реализирав и пинг-понг надпревар во мојата кариера, пинг-понгарите Младост 96 во Прилепски дуел славеа против Младост, се државни првци, и тоа го коментирав. Останува уште спортски риболов да направам магнетоскопска снимка. Уште тоа ми остана и... Прилепчани, твоите од секогаш во пинг-понг биле добри, се сеќавам уште од времето на Мавцовски, па и Лувенски, ми се чини другиот веже, беа пред 50 години шампиони на Македонија. Не знам тоа дали го знаеш. Да, да.
Но ова во поблиската историја прва титула за Младост 96. Е, добро, ајде, нека им ја честита титулата и да продолжат така. Зоки, да одат натаму. Така е. Ти благодарам и се слушаме повторно во наредните емисии, но тогаш ќе зборуваме за што ќе правиме во полуфинале. Добро, и тебе ти благодарам што ме покани да бидам гостин токму во оваа прва емисија посветена на Европското првенство. Ќе се слушаме и понатаму. И сега да посакаме само се да се одвива онака како што посакуваме, како што целата нација, целата држава посакува нашите да одиграат максимално и да не зарадуваат и да доаѓаат убави вести и да скокаме покрај малите екрани кои ќе стига сликата од стадионот во Букурешт овде во нашата држава. Јас и ти истипувавме 0-0-0-1 автогол на Арнаутович. Дај Боже да биде тоа 89-та минута и се тоа да биде како што треба. А ако го погодиме точниот резултат, јас и ти и автоголот е тоа што е за аналите. Слушај, таму ќе имаме еден навивач од романците, Белодедич. Јодрак Белодедич, што е одговорен таму за младите селекции на Романија, нели беше фудбалер така на Црвена звезда. На Црвена звезда, така е. Со Најдовски, со нашиот Најдовски во одбраната во таа 91-ва година кога Црвена звезда се искачи на европскиот и светскиот врв, а Дарко Панчев беше стрелец на оној историски гол во Бари против Олимпик Марсеј, кога го совлада Олмеда. Епа, со Белодедич се чув пред извесно време, бидејќи пишувам книга за Дарко Панчев, па земав и негова изјава и вика: Дарко беше бомбардер, ама и сега имате бомбардери во репрезентацијата. Тоа беа неговите зборови. Ти благодарам уште еднаш, имај убав ден и се слушаме и гледаме наредниве денови. Вие слушате заедно на Европско на Радио Пелаве. Поздравуваме со една песна, продолжуваме потоа со уште неколку фудбалски пикантерии за Евро 2021. Зоки, се најдобро, имај убав ден и уживај во првиот дуел против Австрија. Истото ти го посакувам и тебе. Убав ден и победа против Австрија. Знам дека нешто криеш ти, знам јас, кажуваш без зборови, по твоите очи познавам, о-о-о, во срцето ти допирам, кажи да или кажи не. Тихој дане раздели, ме носиш како бранови, о-о-о, на некој места скриени, кажи да. Слава!
zemljo ti rasti, tancuvaj, site nevolji, prostigi, posjaj te ljubav. Od ljubav ja sumiram, te ljubav, za pak da se preroda. Ti mirno spi, koga nog caruva, sečina ti v koti pejam te ljubam, od ljubov ja sumiram, te ljubam, za fanta se preroda. Srce to moje tuka čuka, ovde silno pije, ti si moj oda. Što me rodi i me izgleda. Srce to moje tuka čuka, ovde silno pije, ti si moj odar. Zlatna je rodna tam i grudka, milno što me dušna zada porasna. Ti, zemljo ti, rasti, tancuva. Amen.